Недостигот на паркинг простор во Охрид представува голем и сериозен проблем, особено во летната сезона. Уште поизразено е за време на викендите, кога крајзерскиот град е преполнен. Тешко е да се паркирате во близина на центарот или на езерото, бидејќи секаде е преполно со автомобили. Градоначалникот Кирил Пецаков препорачува периодов оние кои имаат хотели во близина да пешачат или да се возат со такси. Посебно сместувачките капацитети се релативно близко, не повеќе од 15 минути до центарот на градот, така да сите сместувачки капацитети се имаат на некој начин свое паркинг место, ќе ги советувам да користат или такси или или пешки да се движат. Има тоа секаква инфраструктура останата за изнајмување, меѓутоа или пешки да се движат. Секако не е забрането да се пристапува во центарот на градот, има соодветен број на паркинг места. Пецаков смета дека катната гаража би било адекватно решение за градот и би го решило овој проблем кој е поистакнат во лето со недостиг на места. Би имало капацитет од над 200 автомобили, но ваков проект до сега 6 пати бил одбиен. Пецаков се надева дека овој пат ќе добијат позитивен одговор. Се зависи од Министерството. Веќе ние ги направивме сите потребни, остранавме деловни простори, сменавме влезови, промена на проект, смалување за еден спрат и така натаму, само и само да добијаме. Сега е кај некаков си стручен тим на Министерството за култура, не е никај комисија национална за УНЕСКО, ни нигде друго место, таму било, па ево сега очекувам по шести пат дека конечно ќе ја вратат и ќе го одобрат конзерваторското решение за можеме да пристапиме кон одобрение за град. Инаку од 1 април, пред почетокот на летната сезона, цените на паркинг местата во Охрид од 60 денари се зголемија на 100 денари за еден час.